Личниот став на Министерката за животна средина и просторно планирање Кая Шукова е дека не се потребни нови рудници во државата. Во пресрет на утрешниот голем протест најавен во Струмица, таа смета дека државата треба да е многу внимателна за отворање на било каква тешка загадувачка индустрија во мала земја каква што е Македонија. А кога зборуваме за овој процес, јас ќе се придружам утре ќе бидам во Струмица, сакам да ги слушнам граѓаните, сакаме да бидеме дел од овој процес. Владата во координација со премиерот и со другите министри, ние повторно ќе разгледаме одлуката за спојување на двете концесии, иако повторно ќе кажам дека тоа во принцип не значи зголемување на концесијскиот обем, само значи административно спојување на две концесии. Мислам дека ние сме мала држава, мислам дека земјоделието на вистина треба да ни биде приоритет и треба да бидеме многу внимателни кога даваме дозволи за експлоатација на индустрија, на тешко загадувачка индустрија. Активистите против отворање рудници од Гевгелија на чело со Ангел Наков велат дека крајната цел е легално пљачкање на државата преку спогодба пред арбитражен суд. Наков смета дека не постои инвеститор што свесно би вложил во компанија што ја има изгубено концесијата и чија економска состојба е катастрофална, мислејќи на концесионерот Евромакс. Жал се наши влади на овој или на овој начин, нели, ние сме си ги избрале, направиле пропусти, направиле грешки, направиле се, цената може да ја платиме. Ама таа цена треба да биде реална. Што е реално? Реално е тоа што овие компании потрошиле, окей, 40-50 милиона ќе земат точно сигурно. Но стотици милиони евра, бидејќи Евромакс веќе две години и повторува, ние бараме милиарда и пол, ние бараме милиарда и пол. Нема вложено ни 50 милиона, ама изгубени добивки, знаете како се прават тие пресметки. Милиарда и пол евра, ве молам. И као сега наши веќе на арбитража, тој повторно ше едно прашање, арбитражата не е обврска. Вие не можете да прифатите арбитражата, тој е доброволен пристап за решавање на некој спорно прашање. Ако едната страна не сака да оди на арбитража, као во случај на Македонија да каже не доаѓаме, овие може да си тужат, па да се оди на регуларен суд. Концесионерот на рудникот и Ловица, Euromaks Resources, пак инсистира владата што побрзо да овозможи отворање на рудникот. Тие велат дека се надеваат дека нема да се повтори случајот од 2020 година, кога концесијата за рудникот според нив била ставена на дневно политичка агенда.